Dobro, počitovani građani, počitovani medijumi, jaz obično ne sem ekstenziven pri držanju na preskonferenciji in drug vid na komunikacije, no za da ima javnost, a i predvsem vije, novinarite i medijumite, predstava što se slučiva danes v sobranije, to kje sakam da bi bilo malo ekstenzivne, za da gi objasnam sustojbite, bideki se mnogo nesekoj dnevni. Pred izvesen period, до мене како председател на Комисијата за надзор над работата на Агенција за национална безбедност и Агенција за разузнавање, стигна допис, барање од страна на директорот на АНВ, со кој што, согласно членот 53 од законот, бара согласност за назначување на началник за матрична контрола во рамки на АНВ. Тоа е согласно членот 53 од законот, кој што вели дека раковителот на Единицата за вътрешна контрола во агенцијата го назначува директорот од редот на работниците на агенцијата по преходна согласност од надлежното работно тело во собранието за надзор над агенцијата за период од 6 години. И во ставот 2 од истиот овој член 53 вели дека согласноста од ставот на овој член се дава во рок од 15 денови од приемот на барањето од страна на агенцијата. Во конкретниот случај како председател на комисијата во рокот утврден со закон свикав денес четврта седница на комисијата со цел да се поразговара за тоа дали Кимри нема да има согласност за назначување на лицето за помошник директор за матрична контрола. Она која што се случи денес е дека колегите пратеници од власта не присуствуваа на оваа седница. Односно, колегите од власта не присуствува ниту да се отвори дневниот ред за назначување на господинот за началник на ватрешна контрола, што на вистина е многу редка состојба во собранието. Треба да знае јавноста дека независно што во определени комисии местото председател е од страна на опозицијата, сепак, согласно претеничките мандати во пленарна седница, така се делат и комисиите, односно мнозинството е секогаш ки власта. Денеска власта не направи мнозинство за предлогот даден од директорот на агенцијата, господинот Виктор Димовски. Она што загрижува е тоа што лице кое што го предлага владата, дава предлог до собранието и оние кои што ја држат владата во рамки на парламентот, претениците на СДСМ, коалиционите партнери и ДУИ, не доаѓаат да продискутираат, да го изгласаат или не, предлогот на оној кој што одговара пред премиерот на државата. Не сакам да звучам зајадливо, но тоа што има определени поделби во СДСМ и во ДУИ, или независно какви се, тоа е нивна работа. Треба тие да ги прашат, да си одговорат зошто е ова, зошто ова се случува. Истовремено, она која што ме загрижува е фактот дека со оваквите решенија, со оваквите недоследности и со оваквиот аматеризам од страна на власта трпи безбедност на разузнавачкиот сектор во Република Македонија, и тоа е прашање кое што и тоа како ги интересира граѓаните на оваа држава. Се и се што се зборува во кулуарите во собранието, оние кои што треба да даде одговори се претеничките групи на СДСМ и на ДУИ, ние како опозиција сме постапиле согласно закон, сме постапиле државнички и сме постапиле согласно интересите пред се безбедности на граѓаните на оваа држава. Сето она кое што е спротивно на ова и зошто е оваа лакрдија која што денес се случува, ќе треба веднаш да одговорат пратеничките групи, чии што пратеници од мнозинството денес не се појавија да го поддржат кандидатот кој што тие сами си го предлагаат. Благодарам. Дали имате? Сите понатамошни акти кои што се, ова што го зборуваме суштина, ова е политика и ова е интерес на граѓаните. Дали во Република Македонија безбедност на разузнавачкиот сектор функционира добро или има определени борби за превласт помеѓу коалиционите партнери или помеѓу разните членовици на СДСМ. Тоа е суштината. Во поглед на тоа како ќе постапиме, се разбира дека ќе се консултираме прво со службите кои што го знаат најдобро деловникот и ќе направиме се онака како што предлагаат позитивните законски прописи во Република Македонија.
Ви благодарам много.